Околу 440 дечиња и родители денес на плоштадот во Штип танцуваа заедно. На едно место ги собра Светскиот ден на детето. Настан кој изнуди многу насмевки и среќа и пружи можност децата да си ги кажат омилените игри. Омилена игра ми е клин плочка. Миждук. Мојата е најомилена власт. Мене омилена игра ми е жешко столче. Ние дома вежбавме со тато. Но освен дечињата, среќни, задоволни и видно развеселени беа и родителите. Прекрасно, никогаш подобро. Секогаш сме вака, тандем. Играме на свадби, на родендени. Супер е организацијата, нека продолжи така. За идните генерации, децата да се дружат. Забава и за родителите и за децата. Настанот е во организација на детската градинка Астибо. На 1 јуни секаде на плоштадите во светот се реализираат вакви настани. Ние влеговме во овој меѓународен проект пред неколку години, но со реализација почнавме од минатата година, така да можеби во наредните години ќе начекате и на плоштадот овде во Штип да има видеобим во кој што ќе се уклучуваат и дечиња, игра на дечиња од исти ваков тип и од други градови, со тоа што ќе го расшириме ова и надвор од нашите граници. Освен одбележување на Светскиот ден на детето и денот на танцот, настанот денес беше и еден вид збогување на дечињата со градинката. Денес тие покажаа преку игра и песна како убаво го поминуваа времето во градинката и сега дојде време за да се разделиме, да заминат на училиште. Оваа весела и шарена манифестација градинката ја организира втора година по ред, а веројатно е дека истата ќе прерасне во традиционална.